Со настап на групата ДНК синоќа на градскиот плоштад во Ресен започна годинешното издание на Преспа Урбан Фест. Посетителите на оваа манифестација, која е во организација на Обштината Ресен, во соработка со дел од угостителските објекти во градот, имаа можност да уживаат во промоција на новиот албум на еден од најпопуларните македонски музички бендови. Оваа година по трет пат ни се случува извонредна атмосфера, многу млад свет, многу млади луѓе, звуци на македонски бендови кои што ќе ги заборуваат на младите вечерва и утре вечер. Се разбира во широкиот колорит на културно-забавни настани кои што се одржуваат во текот на летната туристичка сезона. Токму централно место има Преспа Урбан Фест, ова прекрасна манифестација, која верувам ќе ги задоволи вкусовите на сите оние кои што ќе дојдат и ќе ја посетат Преспа овие денови. Општина Ресен е една од ретките општини кои се грижат за македонските артисти и чесни е што втора година поред настапуваме на оваа манифестација, рече Панчо од ДНК. Малград, ама еден од ретките кои се грижи за македонските артисти, македонската музика, континуирано прави само македонски изведувачи и тоа е дефинитивно за поздравување. На годинешниот Преспа Урбан Фест, кој се одржува два дена во Ресен, настапи покрај ДНК имаат и бендовите Екстраваганза, Ние запирка другарите, Владко Лозановски, Градост Бенд и други локални бендови.